Добре дојдовте, драги слушателки, во новата епизода на програмата Жени со надеж. Јас сум Нена. Во денешната епизода ќе зборуваме за менталното здравје, тоест за разни психички нарушувања, бидејќи сакаме да ја подигнеме свеста за оваа проблематика, како и да се едуцираме и информираме заедно. Секоја тема, како и досега, ќе ја погледнеме и од перспектива на Светото писмо, за да разбереме дека без разлика со што се соочуваме, ние сме вредни, скапоценни и возлюбени во Божите очи. Тука ги споделуваме и нашите радости, и нашите солзи, предизвици и успеси. Затоа останете со нас. Нена, го знаеш ли она чувство кога деновите ти поминуваат како на луда железница? Некогаш си на врвот на светот, а потоа, без предупредување, се паѓа во темнина? Да, Сандро, тоа звучи како да опишуваш биполарно расстройство. Токму за тоа ќе разговараме денес. Многу луѓе не сваќаат колку е сложено ова нарушување. Во еден момент, твојот мозок може да биде на врвот на креативноста, а во друг се бориш со основните задачи. Звучи интересно, но и страшно. Како се носат луѓето со оваа состојба и зошто е толку важно да се зборува за ова? Зашто не зборуваме доволно? Во денешната епизода ќе истражиме вистински приказни, научени лекции и научни увиди за биполарното расстройство. Придружете ни се додека ги разоткриваме митовите и ги откриваме вистините за животот со ова расстройство. Моника, денес ќе зборуваме за уште една состојба која изгледа дека е се почеста, барем јас се почесто слушам за некоја личност која заболела од биполарно расстройство. Те молам прво дефинирани што е тоа биполарно расстройство. Така е, Нена. Биполарното афективно расстройство, или скратено БАР, е психијатриско расстройство или болест која ја карактеризираат измени на покачано и снижено расположение, депресија, кои значајно влијаат врз целокупниот живот на личноста. Покаченото расположение се нарекува хипоманија или манија, а сниженото депресија. Искрено, тоа е израз кој го слушнав дури неодамна. Ми се чини дека за депресија, например, знам од секогаш, но за биполарно расстройство немав слушнато се до пред неколку години. Дали би рекле дека се работи за уште едно ново расстройство, болест на новото време или... Нена, биполарното расстройство на почетокот на 20 век се нарекуваше манично-депресивна психоза, а во средината на 19 век циркуларна психоза. Зачестеноста на појавата на БАР во Европа е 1%, па се вбројува меѓу 10 најголеми јавно здравствени проблеми во светот. За поставување диагноза на БАР потребна е една хипоманична или манична епизода во минатото на болниот, без оглед на тоа дали актуелната клиничка слика е покачано или снижено расположение. Најчесто кај болниот се јавуваат повеќе депресивни епизоди, полекувањето на депресијата може да трае и со години, додека да се појави првата хипоманична или манична епизода. Биполарното расстройство се јавува нешто почесто кај жените, а почетокот на расстройството е обично на возраст меѓу 15-та и 30-та година од животот, иако може да се диагностицира и во постара животна доба. Оние чии родители или браќа, сестри боледувале од БАР, имаат 5 до 10 пати поголем ризик од заболување во однос на ризикот кај општата популација. Моника, дај ни малку подетални информации за да можеме да бидеме што повеќе информирани за оваа болест. Сандра, за почеток е потребно да се знае дека симптомите кај оваа болест се различни и имаат своји две епизоди, едната е манична, а другата е депресивна. Симптомите кај маничната се еуфорија, некритичен ентузијазам, пропратен со нагласено смеење, позирање и театрално однесување. Во состојба на претерано покачано расположение, таквите лица можат при контактите да станат вулгарни, недистинцирани, плачливи, многу раздразливи, па и физички агресивни, особено ако им се противречи. Таквите лица имаат зголемена физичка активност, брз говор кој тешко се прекинува, непрестојано изненадено менување на темата на разговорот, непромислено, импулсивно и понекогаш
многу опасно однесување без согледување на исходот од своите постапки. Имаат многу намалена потреба за спиење, се чувствуваат полни со енергија, се хранат малку и неправилно и им се зголемува сексуалниот нагон. Поради зголемената самодоверба и самопочит, лицето со манична епизода често се однесува некритично самоуверено. Понекогаш претерано трошат пари до таа мера што запаѓаат во парични долгови. Истовремено планираат и учествуваат во многу бројни активности одеднаш. Многу лесно остваруваат бројни социјални контакти, склони се кон претерана конзумација на алкохол што доведува до финансиски, семени и работно-социјални проблеми и конфликти. Манијата може да има психотични симптоми, кога лицето не ја доживува реалноста, како чувство дека поседуваат посебни физички и психички способности, например, дека се нереално богати, дека познаваат многу светски познати личности, дека имаат мог да исцелуваат други луѓе, дека се Бог, дека имаат божествени обележја, може да го исцелат светот и слично. Уф, Моника, ова звучи тешко и многу проблематично. А како изгледа тогаш депресивната епизода? Да, во депресивната фаза повеќе трпи заболениот, додека во маничната фаза повеќе трпи семејството и околината. Симптомите на депресивната епизода се депресивното расположение, намален или непостоечки капацитет за уживање, губење интерес за нештата, лицата и активностите кои претходно им биле важни, безволност, губење мотивација. Депресивните лица се чувствуваат потиштено, безпомошно, мачно, понекогаш исплашано, секогаш уморно, без физичка активност, безнадежно и слично. Многу повеќе забораваат, имаат слаба концентрација, неспособни се да донесуваат било какви одлуки. Депресивните лица се едноставно се спротивно од маничното лице. Психомоторно се успорени, без идеи, без интерес за околината, без самопочит и самоувереност, песимистички, понекогаш и психотични во смисла да чувствуваат и зборуваат нереални нешта, например дека пропаднале нагло финансиски, дека набрзо ќе умраат, дека се ќе се урне околу нив, дека ќе пропадне светот, дека се за нешто виновни, па поради тоа ќе завршат во затвор, дека нешто сгрешиле, дека се проклети и слично. Во депресивната фаза, болните може да станат склони кон самоубиствени мисли, како што можат и да се обидат да извршат самоубиство или дури и да го извршат. Така, Моника, постојат ли стабилни фази? Да, стабилната фаза на болеста ја карактеризира стабилното расположение, уредно функционирање во животот, семејството, работно-социјално обкружување, односно отсуство на симптоми на манична или депресивна епизода. А кои би биле факторите на ризик текот на болеста и каква е прогнозата? Вака, податоците покажуваат дека нелекувалните болни имаат пократок живот за 9 години, намалено функционирање за 14 години и послаб квалитет на живот 12 години. Ризиците за појава на оваа болест најчесто се некое семено оптоварување, почесто оболуваат жени, дури луѓе со повисок социоекономски статус, а разни психосоцијални стресови, злоупотреба на алкохол и дрога, како и други биолошки, психолошки и социјални причинители. Маничните епизоди обично почнуваат нагло и траат меѓу 2 недели до 4 до 5 месеци во зависност од лекувањето. Депресивните епизоди траат подолго, повеќе месеци, па и година дена. Болеста може да се јави во било кое време во повертетот. Пораниот почеток на болеста упатува на хроничен тек, брзи промени. Најчесто започнува со депресивна епизода, за подоцна да се сменуваат манични и депресивни епизоди. Од 10% до 20% од заболените имаат исклучиво манични епизоди кои обично настануваат многу брзо. Бројот на епизоди на манија се движа од 2 до 30, со просек околу 9 во текот на животот. Ако не се лекува маничната епизода, обично трае околу 3 месеци. Кај околу 15% од болните се јавуваат психотични епизоди на манија или депресија. И сега тука истражувањата покажуваат дека околу 20% од болните извршуваат самоубиство, додека околу 35% се обидуваат да извршат самоубиство.
болните често конзумираат алкохол и дроги во текот на животот. Тогаш како изгледа лекувањето за оваа болест? Лекувањето на болните со биполарно расстройство се разликува во зависност од тоа дали болниот е во манична, депресивна или стабилна фаза на болеста. Најчесто во маничната фаза се препишува антипсихотик со некој анксиолитик. Тие лекови делуваат смирувачки на хипоманичното или маничното расположение на болниот, како и психотичните симптоми. Изборот на видот на лекот, дозата и начинот на давање преку уста или интрамускулово инекции зависи од годините на болниот. Процената на тежината на психичката состојба, соработката, другите придружни телесни болести, профилот на несакани ефекти на поединечниот лек. Во депресивната фаза може да се користат антидепресиви и тоа предпазливо, бидејќи тие лекови можат многу брзо да предизвикаат манична епизода. Затоа се даваат и антипсихотици со така наречени стабилизатори на расположението. Стабилизаторите на расположението се лекови кои се препишуваат во која било фаза на болеста со цел да се стабилизира расположението. Во стабилната фаза на болеста треба да се стреми кон монотерапија само со стабилизатор на расположението, кога и да е тоа можно. Во случај на потреба можат да се одредат и концентрации на поединечен лек во крвта поради подобра ефикасност и избегнување на несакани ефекти од односниот лек. Заедно со лекувањето на психофармаци, во предвид доаѓа и психотерапевско и социотерапевско лекување. Психотерапијата е повеќе назначена во депресивната фаза на болеста, а социотерапијата која означува ресоциализација на болниот се спроведува во помирната фаза на расстройството со цел што подобро вклучување во работно-социјалното обкружување. Во сите фази на болеста се препорачуваат редовни амбулантски контроли кај психијатар, зашто подобро да се следи психичката состојба на болниот, додека во акутна фаза неретко е потребна итна хоспитализација на психијатриско оделение во болница поради потенцијална опасност за себе и за околината. Моника, што би препорачала ти и каков совет би им дала на семејствата на личноста која заболела од биполарно расстройство? Семејството кое се соочува со личност која има биполарно расстройство може да поминува низ различни предизвици, но постојат начини како да се носите и да ја поддржите саканата личност. Ке набрам 7. Едукација. Учењето за биполарното расстройство му помага на семејството подобро да ги разбере симптомите, циклусите и лекувањето. Тоа ги намалува и стресот и несигурноста. Имајте отворена комуникација, разговор за чувствата, потребите и очекувањата, може да го подобри меѓусебното разбирање. Важно е да се слуша и да се биде поддржувачки настроен. Бидете поддршка за време на кризата. Во моментите на манични или депресивни епизоди семејството навистина може да помогне преку обезбедување стабилност, рутина и сигурно обкружување. Поставете граници. Важно е да се постават здрави граници за да се заштитите емоционално и физички. Тоа помага со одржувањето на рамнотежата во рамките на семејството. Барајте професионална помош. Вклучувањето на терапевт или советник може да биде корисно за целото семејство, групите за поддршка и со така може да обезбедат важни ресурси. Грижата за себе. Семејството треба да води сметка за сопственото ментално здравје. Само помошта и поддршката од другите членови на семејството или пријателите може да бидат клучни. Подгответе се за кризите. Развивањето план за соочување со кризни ситуации може да им помогне на сите да се чувствуваат поподготвено и посигурно. На крајот, важно е да се има трпение и разбирање, бидејќи биполарното расстройство е сложено и може да се развива со текот на времето. Моника, ти благодариме за сите овие детални објаснувања и совети при соочување со оваа страшна болест. Ние продолжуваме со следниот дел, каде ќе се занимаваме со оваа тема од аспект на Светото писмо.
Драги слушателки, во првиот дел од денешната епизода зборувавме за биполарното растројство, а во вториот дел ќе зборуваме за сигурноста. Па слушнете во продолжение повеќе за тоа каква врска има сигурноста со биполарното растројство. Така, Нена, слушнавме дека биполарното растројство е болест во која се судираат две епизоди, манична и депресивна. И ако го читаме Светото писмо, можеме да најдеме многу текстови кои ги нарекуваме манични, односно преполни со екстаза, активност, радост, но има и многу такви кои се депресивни, тажни, каде што луѓето плачат и очајуваат. Многу библиски приказни зборуваат за човечкото страдање, тешкоти и борби. Например, книгата Псалми често изразува длабоки емоции, од радост па до очај. Ова може да резонира со искуствата на лицата со биполарност, кои поминуваат низ екстремни емоционални варијации. Секако, она што вреди да се забележи е дека ни е неопходна стабилност. И каде да се најде таа стабилност, каде да се најде сидрото за бродот да не отплови. Во овој дел од епизодата ќе се потрудиме да ви дадеме надеж дека стабилност постои и ќе ви го представиме оној кој е сидро и со кого сте секогаш сигурни. Го прашале еден познат психијатар што открил дека е основниот проблем кој ги вознемирува повеќето негови пациенти. Неговиот одговор бил несигурноста. Но недостатокот на сигурност кај многу луѓе е со духовно потекло. Така е, Нена. Сите ние сме создадени да бидеме во заедништво со Бога, па затоа без Него се чувствуваме осамени и несигурни. Но, преку Исус Христос, таа состојба целосно се менува. Тоа не значи дека проблемите и животните притисоци одеднаш ќе исчезнат, туку дека со Исус во нашето срце веќе никогаш нема да се бориме сами, и токму во тоа е разликата. Тој ни нуди простување за минатите гревови, ни го нуди своето присуство за сегашноста и потполна сигурност за иднината. Еве кои се карактеристиките на таа сигурност што ја ветува Исус. Ние сме сигурни бидејќи Исус не откупи со својата крв на крстот. Сигурни сме бидејќи стоиме на карпа која не се поместува, иако нашиот свет е променлив и несигурен. Апостол Павле ни вели дека човекот не може да постави ниту еден друг темел, бидејќи таков не постои, а единствениот темел е Исус Христос. Знаете ли какво олеснување за пливач кој се дави во морето кога ненајдено ќе најде на цврста карпа на која може да застане и за која може да се фати? А колку е почудесно за нас кои сме обкружени со животни потешкоти да сватиме дека со нас стои оној кој никогаш не се менува и дека не држат неговите цврсти раца? Ние сме сигурни поради утехата на Божјото присуство. Соочени со проблеми, одлуки кои треба да се донесат, удирани од комбинации на околности над кои немаме ни контрола ни решенија, потребно ни е Божјото присуство, водство и помош. Павле вели во Римјаните 8 глава 28 стих: а знаеме дека на оние што го љубат Бога и се повикани по Негова волја, се им содействува за добро. Ова најдобро го илустрира една стара приказна за камениот пат и мајчината душица. Колку убаво мирисе шутрово, и рекол патот на мајчината душица. Да, одговорила таа. Луѓето цел ден газеа врз мене, ме гмеча и токму тоа ја извади сета моја сладост и мирис. Чудно, рекол патот. И по мене газат секој ден, но јас од тоа станувам само поцврст и покорав. Оваа приказна ни открива две клучни работи за верниците. Нашиот однос кон Бога и неговата бескрена грижа за нас. На оние кои го љубат Бога се им служи за добро. Дури кога не разбираме како, Бог во позадина ги подредува нештата во полза на оние кои се повикани по неговата волја. Тоа едноставно мора да биде така, бидејќи оној на кого му припаѓа се, никогаш нема да дозволи неволите да ја уништат неговата вечна цел за нас. Токму во тоа лежи нашата сигурност. Да ги слушнеме зборовите од Римјаните 11 глава 36 стих. Зашто? Се е од Него, според Него и за Него. Нему слава во вечни векови. Амин. Ние сме сигурни во Божјите благослови кои не држат. Да бидеме искрени, никој никогаш не ни ветил дека патот со Христа ќе биде ослободен од тешкоти. Но, она што ни е ветено е дека никогаш нема да чекориме сами. Тој е тука да ги понесе нашите најтешки бремиња и да чекори рамо до рамо со нас, токму тогаш кога ни е најтешко. Ние сме сигурни во познавањето на Божјата љубов. Една од највеличенствените Божји карактеристики е неговата непоколеблива добра волја и бескрена љубов кон секој човек.
без оглед на неговите дела. Дури во најтешкиот миг на крстот, Исус се молеше: Татко, прости им, зашто не знаат што прават. Тој ја прифати жртвата токму поради таа љубов кон нас. Божјата љубов нема граници, не постои бездна во која таа не може да допре, ниту грев што неговата милост не може да го прости. Бог толку многу те сака. Оние кои тежнеат да бидат Божји деца, мораат да ја репродуцираат оваа непобедлива љубов во својот живот и да ги љубат своите ближни како што тој не љуби нас. Ако не го правиме тоа, нема да го достигнеме совршенството кое Бог го бара. Сигурноста во Божјата безусловна љубов нема само терапевтска вредност за оние кои ја прифаќаат, туку носи со себе постојано чувство на сигурност која никој не може да ја украде. Во Римјаните 8 глава, од 38 до 39 стих, Павле кажува: Зашто сигурно знам дека ни смртта, ни живот, ни ангелите, ни властите, ни сегашноста, ни днината, ни височината, ни длабочината, ниту, па кое било друго создание нема да може да не оддели од љубовта Божја во Христос Исус, нашиот Господ. Драги слушателки, стигнавме до крајот на денешната епизода. Во случај некој од вас да го има овој проблем или познава некого кој го има овој проблем, побарете соодветна помош. Слободно пишете ни на имејлот zenisonades@gmail.com или најдете ни на Facebook и Instagram под името Жени со надеж. И придружете ни се во следната епизода. До видување и нека Бог ве благослови вас и вашите семејства.